Ова е редовниот термин за вестите на телевизија Свет, а со настаните на денот почнуваме по рекламите. ИГМ Джумајлија произведува од сите видови на керамички производи по европски стандарди и сертификати за квалитет. Вршиме превоз до купувачот. Купувајте македонски производи, искористете го летниот попуст, изберете квалитет по пониски цени. ИГМ Джумајлија. Викендов се одбележа Светскиот ден на заштита на напуштени невдомени животни 16 август. Унија на жени на ВМРО ДПМН од Свети Николе ја посети конфекцијата АД Мода, во чиј круг по иницијатива на госпоја Линда е обезбеден простор дом во кој таа има згрижено повеќе кучиња скитници од територијата на општина Свети Николе. Низината љубов кон животните ја искажува токму на овој начин, давајќи им дом и грижејќи се за напуштените животни.
Се со цел да се подигне свеста кај младите за екокултурата и грижата за културното наследство, особено бидејќи го имаме еден од најголемите и најзначајните раноантички центри на еден поширок простор како што е била Зора. Советот на млади на Општина Свети Николе во соработка со Народниот музеј во Свети Николе и јавното комунално предпријатие Комуналец ја започна акцијата наречена Се грижиме за културното наследство 2014. Како што напомена и директорот на Народниот музеј, оваа пракса ќе продолжи и во иднина како дел од секојдневните активности, се со цел да се заштитат и хортикултурно да се уредат археолошките локалитети на нашата територија. Првата акција беше на добро познатиот археолошки локалитет Била Зора и локалитетот Градиште. Во продолжение погледнете што се случуваше таму.
Од 16. август започна Свети-Николското културно лето. Овогодинешната програма предвидена за културното лето започна со мандолински оркестри. Вечерта ја отвори градскиот мандолински оркестар Свети-Никола. А како гости на вечерта, Свети-Николчани имаа можност да ги слушнат мандолинското друштво Елена Генова од Пазарджик, Република Бугарија, и мандолински оркестар при читалиште Браќа Миладинови од Петрич, Република Бугарија. Во наредните три дена, почнувајќи од 19. август, вторник, Свети-Николчани ќе можат да погледнат проекција на неколку филмови од странски режисери. Армијата на Република Македонија годинава одбележува 22 години од основањето. Во тој повод, централната свеченост, денот на Армијата на Република Македонија, ќе се одржи денес во Центарот за обука на вода во Охрид. Останете со нас во продолжение, следва спортот. А ова се настаните од спортот. ФК Овче Поле, ФК Брегалница, Штип 3-0. Јотовски најдобро рангира македонски тенисер на АТП листата. Сладка победа на Вардар во Штип. Почнуваме веднаш. Викендов на градскиот стадион во Свети Николе се одигра последниот контролен надпревар пред почетокот на есенскиот дел во ТФЛ Исток. Домашните фудбалери имаа апсолутна контрола на играта и трпеливо со добро осмислени акции создаваа шанси за гол. Младата екипа на Брегалница Штип се покажа во одлично издание, но недоволно добро да го загрози голот на домашните. На крајот надпреварот заврши со 3:0 за фудбалерите на Овче Поле. Томислав Јотовски е најдобро рангираниот македонски тенисер откако по успешните настапи изминативе недели го мина на АТП листата Димитар Грабул, кој повеќе од една година го чуваше приматот на најдобар македонец во светот на тенисот. На најновата АТП листа објавена денес, Јотовски е на 629-то место со 45 поени, додека Грабул доживеа голем пат од 112 позиции, па во моментов е на 695-та позиција. Во таборот на Вардар не го кријат задоволството од триумфот на гостувањето во Штип и генералниот позитивен старт на новата сезона, преку кој се најавува отворениот атак на двојната круна. Црвено-црните успеа да минат славенички низ Штип благодарение на погодокот на Филип Петковски буквално во последната секунда од средбата. И за крај проследете ја временската. Денес имаме претежно сончево време со мала локална облачност и слаб северен ветер. Температурата ќе се движи од 22 до 32 степени, а УВ индексот изнесува 8. Во наредните денови ќе се задржи стабилно и сончево време со мала облачност. Од Управата за хидрометеоролошки работи за наредните денови најавуваат температури во пораст. Само во четврток во попладневните часови ќе има услови за појава на краткотрена локална нестабилност. Овде завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации утре во истиот термин. Пријатно.